Теута Арифи за Тетово, Невзат Бејта за Гостивар добија официјален амин од ДУИ како кандидати за градоначалници на локалните избори. Партијата денес во Гостивар одржа состанок на Генералниот совет, на кој утврди кандидати за градоначалници за 17 општини. Од полошките, освен за Тетовската и Гостиварската, избрани се Неби Реџепи за Врапчиште, Фатмир Заири за Желино, Бесник Емшиу Боговиње, Нухи Незири Теарце и Аркин Јахии за Брвеница. По состанокот Бујар Османи во својство на портпарол на партијата изјави дека се убедени во најголемата победа на локални избори досега. На партијата ја претстави предлог листата на кандидати за следните локални избори во една позитивна атмосфера, во еден ентузијазам и силно убедување дека ДУИ ќе оствари најголемата победа можеби во последните години на овие локални избори, и тоа поради бројни причини, пред се поради здобиениот кредибилитет пред граѓаните, кој што доаѓа со исполнување на сите ветувања на партијата и на организацијата во изминатите години, меѓутоа и поради тоа што во комуникација со граѓаните се направи најдобрата селекција на кандидати, а ќе излеземе, сигурен сум, со најдобрата програма на партијата за наредните избори на 17 октомври. На состанокот во Гостивар беше утврден и носителот на листата на советници на град Скопје Ардијан Муча. Победата на Демократската унија за интеграција на локалните избори несомнено ќе ја следи уште поголема грижа за животната средина, редовно одржување на патната инфраструктура, добро реновирани, одржувани и нови училишта, соопштија од партијата.